Денеска се одбележуваат 35 години од смртта на Јосип Броз Тито, кој е роден на 7 мај 1892 година, а почина на денешен ден 1980 година и е југословенски комунист и лидер на комунистичката Југославија од 1945 година се до неговата смрт. И покрај неговата голема слава, денот на неговата смрт не се одбележува. Сојузот на борци со големи амбиции за одбележување на овој ден. За нас, Сојуз на борците, е потребно да се одбележува ликот и делото на Јосип Броз Тито, мада има некои сили кои сака да унамалат неговото учество. Меѓутоа, на сите ни е познато дека како Тито на второто заседање на Авној во Јајце не го подпишал указот со кој Република Македонија се става како равноправна членка со сите останати републики, како што се Словенија, Хрватска, Србија, Босна и Херцеговина и Црна Гора, немало да има и денешна Македонија. Во времето кога југословенскиот лидер поставувал ред, сите биле задоволни. Денот на неговата смрт бил тажен и трагичен за граѓаните. Тога сите почнаа и да плакат. Кој беше на него? Тога они касно 1, 2 до 3 дена го крија, после ја изјавија и после целиот народ беше растресен. Државата беше расплакана 5-6 дена. Народот имаше такова да се подпишува. Тоа редици беше, редици, манастир. Толку што беше да се запишувате од таа книгата. Па сите такува. Поред него што беше он добар. За цел свет беше добар. Имаше ред многу бав. Како признание на несомнените државнички способности и успеси на Јосип Броз Тито, на неговиот погреб во мај 1980 година присуствувале бројни високи странски делегации.